Добро утро и на тие што дојдовте малце покасно. Оваа недела почнуваме една нова серија која се вика Постапките на Исус. Поднасловот е Живот во мисија. Оваа серија проповеди ќе биде наменета за визијата и за мисијата на Евангелска црква Аеродром во сезоната која ни доаѓа. Знаете, од време на време, како се вика тоа, не знам како се вика тоа, може никој ќе ми помогне сега тука, кој ги гумите кои ги прави додат во исправец. Балансирање, центрирање и балансирање, така е. Фала тико. Ми требаше тоа. Од време на време не треба балансирање и центрирање на црквата, на гумите, затоа што како црква сме ние како едно тело. Новиот Завет не спомнува како едно тело, дека ние функционираме како едно тело, на кој главата е Христос, така? Ја мислам дека во тоа време да имало и автомобили, апостол Павлик ја искористил и таа алегорија за нешто. Попрашање, посебно попрашање на визијата и мисијата на црквата. Од време на време имаме потреба од Господ да дојде, посебно да не поседи, да не центрира и да не балансира, затоа што, знаете ли што? Ако не сме центрирани и балансирани како што треба, ви може да давате газ колку сакате, моторот ќе работи, ама нема да оди колата како што треба. Посебно ако тркалата не се баш во исправец, ќе стои у место, ќе трошиме енергија, ќе има многу тензија, како што често пати знае да има во црква, во семејство, тројце има тензија, камоли во малце поголемо семејство. Има недоразбирање, свашта има, но ние сме семејство. Ни треба центрирање и балансирање за да одиме во исправец. Проповедите од тој стил, сериите на проповеди од тој стил се служат токму за тоа да ние како црква се центрираме, се балансираме, да се насочиме во еден ист правец. Во наредните неколку недели ќе зборуваме за важноста на радосната вест. Сте го слушнале тој збор, радосна вест. Всушност, радосна вест е превод од зборот Евангелие. Евангелие значи радосна вест. Радосната вест во првите векови се ширела токму како што е и самиот збор. Тоа е радосна вест. Не дека луѓето од првиот век немале своје секојдневие и не дека не биле зафатени. Понекогаш ги гледаме така старите, немале што да прават и сега што идам се понуди, интересно. Јас дори мислам дека сиромаштијата и тие без легислативи што ние сега ги имаме за работно време, многу од нив биле преморени од работа и преглавнети од сиромаштија. Така да, иако светот денеска е малку убрзан по многу аспекти, ние сепак уживаме одредени поволности кои луѓето од првиот век ги немале. Сепак, возбудата за радосната вест, посебно во црквата, била огромна, затоа што била нова радосна вест, која до тој момент никош не била проповедана на тој начин. Која е причината што возбудата за радосната вест може да ја снема? От која е причината некоја возбуда? Не знам дали се сеќавате, дали сите сте пораснали во црква, мислам дека не, но во црква обично збориме за првата љубов, кога прв пат го слушате Евангелието, кога прв пат го чувствувате Божиот допир. Ама апсолутно ништо не ви интересира. Ништо друго не ви интересира. Радосната вест има таа сила да ве обземе во целост. Едноставно, сваќате дека одите во црква, каде што може би имате очекување луѓето таму се совршени, и сваќате дека не се, но радосната вест е таа која ја држи таа возбуда. Дека нешто ново се случува и тоа не е само информација што сте ја слушнале. Тоа е реално порека која ве менува однатре. Некој ослободување кое сте го почувствувале како никош до сега во животот. Која е причината што возбудата за радосната вест може да ја снема? Може би сме ја слушнале премногу пати, па изгубила на силата. Знаете, кога ќе чуете нешто многу пати, веќе тоа преминува во мит, во приказна. И веќе во тој некој абстрактен дел од вашето знаење, што не знаете веќе дали е вистина, дали не е вистина и така натаму. Обично знам да кажам, приказната за Божик, за Великден, некој од нас ги слушаат како приказни за Црвен капа. Сме слушале толку многу пати, го знаеме крајот, ги знаеме тие некои пресврти, и веќе не можеш реално да го замислиш Божик дека се случило. Дека имало стварно чудо, дека девица зачнала,
дека звезда се појавила, дека мудреци дошле, дека биле бебињата биле убиени, едноставно го слушаш како приказна. Замисли тоа стварно се деси денес. Како ќе го доживееш тоа по прв пат да го чуеш? Како вест. Можеби затоа што сме слушнале таа вест, радосна вест многу пати, па изгубила на силата. Можеби радосната вест не е толку нова вест како што била во први век, па сега веќе не предизвикува таква возбуда. Сега сме веќе 21 век. Значи, имало 21 век простор да ја слушаме таа вест и веќе не е толку ново, па нема ни толку возбуда за таа работа. Ама можеби и нешто внатре во нас може да биде проблемот. Парадосната вест сме ја сместиле некаде помеѓу другите идентитетски определи што треба да ги преземеме, па некако не чувствуваме потреба да ја гледаме посебно или поразлично. Например, меѓу другото, јас сум христијанин. То. Отприлика на таа полица не стои радосната вест. Меѓу другото, јас сум Живко, имам брада, пастор сум и сум христијанин. Отприлика тука ставаме радосната вест и може би нема веќе некоја сила. Радосната вест е дека во нашата историја, слушате ја радосната вест која е? Во нашата историја, во први век, нешто посебно се случило. И онака како што го опишува тоа библискиот текст, Бог, создателот Бог, оној кој создал апсолутно се што гледаме и тоа што не го гледаме. Оној од кого зависи постоењето на се, од кого зависи се, нашето дишење зависи од него. Чекорел, тој Бог, чекорел помеѓу луѓето. Замислете, тој создател да дојде сега да седне на едно од овие столчиња. Тоа се случило во први век. Тој од кого се зависи, преку кого се настанало, тој бил помеѓу луѓето и го покажал патот на човекот. Што може да биде поважно од таа вест, ке ве прашам? Првата црква таа вест ја нарекла радосна вест, бидејќи Бог чекорал помеѓу нас и не само што не направил фактор и ресет, понекогаш си викаме, понекогаш кога се случува нешто, си викаме, аре, уште еднаш да се деси тој потопот, да не исчисти, да фактор или сет да направи, да почнеме на малце по-добра историја, пошто ова сега што го живееме, не чини. Фактор или сет се вика тоа. Не само што не направил фактор или сет да каже, дај, веќе ми е смачено од овие луѓе, сите живеат во грев, заради ужасната состојба во која ние сме, и душевно, и социјално, и емотивно, ни покажал пат по кој секој, без разлика на почетната точка, доаѓа до мир со Создателот, и нам не дуди спасение, кој не е само за овде и сега, туку е само почеток во она што Бог допрва ќе го направи. И како гаранција за неговото ветување е токму воскресението, кое стои како доказ во средиштето на нашата историја, како доказ дека сето тоа што го зборувал е вистина, и дека ништо, дури ни самата смрт, нема да ги промени неговите планови. Тоа е радосната вест. Не слушаме по прв пат. Се надам дека слушаме свежата и радосна вест. Толку е важна радосната вест. Поважна вест не постои. И знаете ли што категоријата која црквата ја одбира е вест. Тоа не е само поучување, тоа не е само некој катехизам, тоа е вест. Тоа е вест која се шири. Поважна не постои. Заради таа радосна вест, црквата има својата мисија. Се што ќе испланираме, ќе ви најавуваме многу работи. Ќе ви најавиме мали групи. Малите групи се многу важни. Мали групи. Ќе ви најавиме алфа курс, глорија настани, детска црква, најразлични активности и секој програм што ќе го имаме. Не е за да се пополни распоредот, пошто никој од нас нема друго што да прави. Туку заради тоа што таа вест станува најважната вест во историјата на човештвото, бидејќи зборува за животот и смртта, и стои како приоритет број 1 на важните зборови некогаш искажани во нашата историја. Заради таа причина, ние се собираме, го студираме Божјиот збор, ја слушаме таа радосна вест и дозволуваме внатре во нас, во нашето срце, во нашето длабоче, во средиштето на нашиот живот, каде да се наоѓа тоа. Некој го викаат срцето, евреите го викаат стомакот, понекогаш ги викаат бубрезите. Таму е центарот на нашето битие. Од таму Господ не менува и не прообразува. Во неделите кои доаѓаат,
ќе бидеме лоцирани во Евангелието според Марко 6 глава. Верували или не, 6 глава од Евангелието според Марко е втора глава по влијание во мојот живот. Првата глава со најголемо влијание во мојот живот е Јован 21 глава, затоа што додека ја читав Јован 21 глава, Господ ме повика во мисија и оставив се и тргнав по него. Марко 6 глава, за прв пат во мојот живот, ја открив таа трета, пета димензија на библискиот текст. Дека тоа што го читам, не се само зборови, не е само дводимензионален текст, туку текстот има длабочина. Прв пат во животот, јас бев запознаен со таа некоја библиска екзегеза, кажа да читам малце подлабоко, и гледам сите тие работи, начини на кои евангелистот го пишува своето евангелие. Ке читаме Марко, шестата глава, првиот до 13 стих, и јас ке ве замолам да станеме, да го прочитаме текстот од Марко, шестата глава, 1 до 13. Вели вака. Па излезе оттамо и дојде во својот крај, а по него одеа и учениците негови. И кога дојде саботата, тој почна да поучува во синагогата и мнозина што слушаа, се чудеа и говореа, од каде во него ова? И каква е ова мудрост што му е дадена? Та такви чуда стануваат преку неговите раце. Не е ли тој дрводелецот, синот на Марија, брат на Јаков, Јосија, Јудија и Симон? И не се ли овде меѓу нас сестрите негови? И се соблазнија заради него, а Исус им рече, пророкот никаде не е без почест, освен во својата земја, меѓу роднините и во својот дом. И не можеше тука да изврши никакво чудо, освен што излекува малку болни, полагајќи и рацете врз нив, и се чудеше, Исус се чудеше. Вау, тоа е успех, да го зачудиш Исус. Исус се чудеше на нивното неверие. Па одеше по околните села и поучуваше. Амин. Остатокот од текстот ќе го прочитаме покасно. Овој контекст многу ме подсеќа на Македонија, ќе ви кажам и зошто. Има една невкусна шала кај нешто ја кажуваме за македонците. Прашањето е зошто македонскиот дел од пеколот не е заклучен. Отворен, има отворена врата и не е заклучен. Знаете ли зошто? И да сакаш да излезеш, некој од нашиве ќе те повлече надоле пак. Отприлика ми стои дека и домот од каде што Исус излегува, едно такво место, место на медиокритет. Место каде што луѓето не очекуваат ти да си малце поразличен, по-успешен, да излезеш од таа комфорна зона. Едноставно Исус тоа го доживел на своја кожа. Така да ако се чувствувате малце заробени, ако чувствувате било каква опозиција во животот и викате Македонија е уникатна по тоа, ви кажам дека не. Исус од каде доаѓа, истото му се случува и на него. Исус доаѓа во својот крај, таму каде што пораснал, помеѓу своите во градот, роднините, пријателите, и доаѓа во саботата да послужи во синагогата. Тоа бил еден еврејски обичај. Мажите се собираат во синагогата, еден од нив го чита текстот, дава една кратка презентација и разговарат за таа работа. Иначе, недела са бајле е како еден континуитет на еврејскиот живот во синагогата. Верували ли не? Отприлика ова што се случува е како континуитет на тој живот во синагогата. Онака како што почнува текстот, надежно, имам чувство дека има прекрасен одговор. И од оние кои го познава. Видете како почнува текстот. Тие што го слушаа се чудеа и говореа, од каде во него ова? И сега ако не го знаете крајот, сикате, леле, овие се воодушуваат, тоа е нешто се било некаква ситуација. Каква е ова мудрост што му е дадена? Какви се чуда прави овој човек? Но сето тоа очекување се свртува сосема наопаку. Има една ситуација која се издишува, дифлени. Наместо луѓето да бидат охрабрени, наместо да го охрабрат Исус уште повеќе да кажат еден од нашите излезе, види колку мудрост има тој. Сикаат, а овој не ли овој што би ја правеше масата пред 2-3 години? Столиците му ги однесе да ми ги прави, сега тука ми се прави, што? Паметен ми се прави. И се соблазнија. Се соблазнија. Што точно значи тоа, да се соблазни човек? Сте го слушнале тој збор, дали знаете што точно значи тоа?
Грчкиот збор за согласнување е зборот скандализо. Од тука доаѓа зборот скандал. За нив тоа беше скандал. Дрводелецот кој знаеше да работи со дрво, сега знае мудрост и не само што знае да зборува и да проповеда, туку и исцелува луѓе. И ова за нив беше навреда. Се навредија. Скандалозно им беше тоа што им го правил мебелот, сега веќе може да им проповеда. Има едни мемиња или мимс, како да кажам, на интернет слики, expectations versus reality. Не знам дали сте ги видели. Очекување наспроти реалноста. Например, имате слика кинескиот зид, онака, празен, ово, оно, и като expectations, да отидеш, ако видиш кинескиот зид, одиш таму, толпа, вака, гужва, не можеш ни кинески зид да видиш, ни кај се налагаш. Отприлика, очекувањата и реалноста се многу различни. Јас знам дека кога бевме со Фани во Рим, отидовме до таа фонтаната, стално ја заборам. Ди Треви, фонтаната Ди Треви, оваа прекрасна фонтана што е. И кога гледаш на слики, фонтаната е празна, нема народ. Убаво можеш да видиш, со Фани одиме таму, еден саат се бориме да дојдеме да ја видиме фонтаната. И доаѓаме таму, вака, буткање, сликаш ово оно, нешто и тоа е тоа прилика. Тако е искуството. Очекување на спрете реалност. Тако е. Во цела глава, во шеста глава, има едно действие кое е спротивно на очекувањето. Константно има спротивно на очекувањето. Го презираат Исус и неговата мисија, овде во овој случај. Го презираат, се навредуваат на неговата мисија. Не го презираат било кој. Го презираат неговите сограѓани, тие помеѓу кои тој пораснал. И како што вели Исус, роднините и домот негов. Тие го презреле. Во едно од Евангелијата, во Јован, устари, пета глава, кога Исус, кога треба да оди во Јерусалим, браката, неговите родени браке го зафркаваат. Одиме во Јерусалим, што тука у Галилеја? Тука никој нема да види. Оди во Јерусалим, покажи се кој си, сакаш, таму да поучуваш. Тоа е центарот. И он има еден коментар, вика, затоа што и неговите родени браке не веруваа во него. Неговите родени браке. Го презираат и оние што се во домот негов. А кој е неговиот одговор? Како одговара Исус на тоа? Одговорот на Исус не е, дај да смириме работава. Да не летаме многу. Туку неговиот одговор е уште повеќе мисија. И дури испраќање и на другите во мисија. Не помалку мисија, туку повеќе мисија е вистинскиот одговор на презирот, унижувањата, исмевањата и прогонствата. Таквата природа многу ме подсетува на Вартимеј и неговото викање. Ако сте читале приказната за слепиот Вартимеј, тој вика со сиот глас кон Исус. И толпата се обидува да го замолчи и да го прекори и да му каже дека е многу некултурен. Вартимеј, немој се дереш. Гледаш докато тука учителот оди, значи прекини. Вартимеј вика уште погласно и уште повеќе. И така го свртува вниманието на Исус и предизвикува застој на целата поврка. И следи исцеление. Во продолжението на главата ќе видиме како очекувањата за тоа како и каде ќе оди приказната и реалноста на тоа каде завршува приказната и што се случило, ќе видиме дури во двете гозби кои следат понатаму. Сега после овој текст има две гозби. Гозбата на Ирод, царот, по повод неговиот роден ден, и гозбата на Исус, која ги храни 5000 луѓе. Почетокот на едната гозба ветува многу изобилие, многу живот, многу не знам што, завршува со смрт. Почетокот на гозбата на Исус почнува со глад, изнемоштеност. Завршува со изобилие и радост. Имаме многу такви работи во таа глава кои се испреплетуваат. Очекувања наспроти реалноста. Тоа ќе го слушаме следната недела. Ако се пристетиш може би и сега на твоите рани чекори во верата, тогаш кога си се заинтересирал да истражиш малку за верата, за некои вредности во животот, да едноставно преобразбата од Христос да дојде внатре во твојот живот, да излегуваат убавите плодови. И знаете ли што? Очекувањата може би се да очекуваш луѓето да те бутнат во тој правец, да те охрабрат да кажеш, види го, овој човек стварно се смени. На убаво. Едноставно престанува некој работа и не ги прави, станува помека личност. Интересно е дека очекувањата се такви, но наместо тоа, тоа што добиваш од оние, посебно од близките, е сумнеш, предупредување,
па некој од вас доживеа дури и некако прогонство, посебно од близките и од оние кои ве познаваат. Јас познавам луѓе, јас лично познавам луѓе, кои нема никаков проблем дома, додека се другира и ја уништуваа фамилијата, но кога нивниот живот се промени, ради радосната вест, во нивниот живот настана скандал. Одеднаш човекот забега и стана проблем во семејството. Додека се другираше, беше топ, немаше, имаше проблем, ама нели, тоа се толерира, ама кога се свртува животот, но добро, посебно ради Евангелијето станува скандал. Човекот забега. Искушение. Непријател знае дека нас не може лично да не допре, кога сме во Христовите раце, и да не повреди. Не може тоа да го направи. Но тоа што тој може да го направи е да не обесхрабри, да омаловажи пораката на добрата вест во нашиот живот. Возбудата за тоа што Бог го прави во твојот живот се обидува да ја задуши таа возбуда. Да ти каже, знаеш што, не е big deal тоа. Не е голема работа тоа. Тоа е нормална работа. Полетноста која имаш во животот во вера се обидува да ја приземи. Знаете, на почетокот кога сте во верата, летате, јас имав чувство, иако јас пораснав во црква, имав еден драматичен момент во кој Господ го промени мојот живот. На почетокот јас летав, буквално како да летав. Сите искушенија служаа за да ме приземјат, да ме вратат на некој начин во реалност. Водушувањето од радосната вест и посебноста на радосната вест сака да го приземи како ништо посебно да не се случува во твојот живот. И тоа да го прифатиш како реалност. Тој тоа го прави на сличен начин на кој сака да го направи и на Исус. Преку роднините, кои ги ти кажат да не се правиш многу паметен, преку други луѓе, во чиј живот ќе видиш дека иако бараат со Библијата, некои други луѓе кои се во црква веќе, па и повеќе време се во верата, некако гледаш дека животот им е хаотичен, па го затвараш своето срце по полека и се намалува ефектот за она што Божиот Дух може да го направи во твојот живот. Само затоа што гледаш дека животот на другите христијани околу тебе, па и не е толку светло како што мислев. Да и јас малце да се сопрам. Како да одговориме како црква? Мислам дека не можам да ви доволам што се поминува сега и во овој момент додека се наоѓаме пред овој важен чекор во мисијата. Што се поминува низ мојата глава? Низ кое се искуство јас поминувам? Многу ретко ќе добијам охрабрување без задршка, кој ќе спомнам дека сакам да се преселиме на друга локација во градот. Еве сега да ви кажам искрено. Споделам, ние пасторите се правиме мобет. Кој ќе кажам дека ќе се селиме на друга локација, сакаме да се преселиме на друга локација во градот, во други простори, по големи простори и така натаму. Обично, не цело време, ама понекогаш ќе го добивам овој коментар. Не знаваш, маце е комплицирано тоа, знаеш. Знаеш дека многу е скапа киријата. Кај да се преселиш, сега многу е скапа. Седи си таму, кај што си, имаш добар дил. Ке ти кажат, види, стварно дали има потреба сега да не се, скопски кажам, да не се пувате многу сега, нели? Ми треба поголем простор, и одеш во поголем простор, па двајца без тројца. Тоа ке ви кажат. Ке ти кажат, абе, да не брзате многу, почекате малце, да не брзате многу. Ке ви кажат, не дека нема шанси, ама многу е тешко да се најде тоа што го бараш. Многу од тие коментари доаѓаат дури и од водачи на цркви. И тоа да кажеме, онака, понекоја знае да ме потресе, искрено да ме потресе с тоа, чека малце, да не сум јас во некоја затворена кутија, во некој филм кој јас си го правам, и живеам во некоја реалност која оствари не е ни реалност. Кога доживуваме напади и непризнавање помеѓу својот народ, наместо сектаријански да се затвориме, тогаш и во тие моменти треба да се распрснеме во мисија. Тој е одговорот. Тој е одговорот на прогонството, тој е вистинскиот одговор на нападот. Радосната вест е толку важна, што ние мораме да се бориме против сите елементи во светот, макар и тие што доаѓаат од нашиот непосреден круг на луѓе, за да ја однесеме радосната вест секаде околу нас. Мисијата која Исус ни ја остава е толку важна, што станува централна точка во нашите животи, бидејќи станува највредното нешто,
кој ние го поседуваме во нашите животи. Јас се сакам да ве прашам сега, дали радосната вест, оно што Христос го проповедал, е највредното нешто во твојот живот кој ти сега го поседуваш? Тоа не го измислувам јас. Доколку не ја видиме вредноста на радосната вест, онака како што Исус ја пренесува на апостолите, како бисер кој го наоѓаш после долга потрага и за кој продаваш се за да го имаш, како богатство кој го пронаоѓаш за кое го продаваш сиот свој имот за да го купиш тоа едно богатство. И во бруталните изјави кои ги има Исус, ги има кажан дека ако не ги замразиш дури ни мајка си и татка си, па дури и ако не го замразиш својот собствен живот, не си достоен за него. Тоаш не се не разбрали каква е вредноста на добрата вест која тој ни е дава. Према немаме што имаме ние во нашиот живот. Го взијаме тоа што Господ ни го дава, го взијаме здраво за готово. Ако тоа што сега го кажувам, те соблазнува, ако тоа што сега го кажувам, те навредува, немате нерасчистени сметки со мене, току ги имате нерасчистени со Исус. Неговите роднини и пријатели се соблазни од Него. Да не се соблазниме и ние. Да не се навредиме и ние. А како треба да се поставиме тогаш во мисија како црква? На кој начин ние можеме да се позиционираме на начин на кој нашата црква е поставена во вистински правец? На кој начин можеме тие тркала на црквата? Можеме некој од нас е тркало тука. Јас сум, не знам што сум јас. Јас сум радио, тоа е резки. Во црквата. Фани радио, тоа на пее. Јас сум нешто, седишта е, не морска. Гепето. На кој начин да центрираме и балансираме колата во која сите ние сме сега, да оди во еден правец и тоа како што треба? Исус тоа ни го дава во примерот, по примерот по кој тој ги праќа апостолите во мисија. Ке читам од 7 до 13 стих, вели вака. И ги повика 12-те и почна да ги праќа по двајца. Им даде власт над нечистите духови. Па им заповеда да не земат ништо за попат, освен по еден стап, ни торба, ни леб, ни пари во поясот, но да се обуени во сандали и да не облекуваат по две облеки. Им рече, ако влезете негде во куќа, останете во неа, се додека не си отидете од таму. И ако негде не ве примат, нито ве послушаат, што ми излезете од таму, испратете го, истресете го правото, однозете свои ним за сведоштво. Тие појдоа и проповедаа покаяние, изгонуваа многу нечисти духови и многумина болни помазуваа со масло и лекуваа. Амин. Прво, тоа што може да го видиме е дека ги праќа двајца по двајца, не ги праќа сам по сам. Двајца по двајца. Тоа што прво треба да го разбереме е дека сам не можеш ништо да направиш. Сам не треба ништо да направиш по прашање на мисијата. Во мисијата сме испратени во заедништво. Зошто? Затоа што животот мораме да го живееме во хармонија со братот и сестрата. Често пати тоа го кажа. Плодот на духот кој треба да расте во нас е плод кој единствено расте во заедништво. Животот во хармонија со братот и сестрата околу тебе се многу важни. Нерасчистени работи го спречува духот да работи преку нас. Дали сме свесни за тоа? Нерасчистени работи го спречува духот да работи преку нас. Нерасчистени работи, а проповедаме, тоа значи дека сме лицемери. Фарисеи, гробови варосани, така ги кажа Исус. Повторно, Христови зборови. Не се мои. Филмови во позадина треба да се остават на страна. Кои филмови? За кој филмови збора? Никој од нас не може да суди за нечии намери, без разлика за тоа колку добро ја познаваме личността. Обично ние македонците сакаме филмови си правиме. Никој ќе каже нешто и сите ние имаме шесто сетило за читање помеѓу редови. И ги знаеме намерите на човекот, мотивите зашто го прави тоа, знаеме што сака да направи, што сака да искористи, све знаеме. Ја мислам дека никој од нас не е повикан да суди на тоа ниво. Апсолутно никој. Намерите и судењето за нечи намери остануваат во Божиот авторитет. Така да служеги зборовите на братот и сестрите однака како што ги кажува и прифати ги како што се кажени, без притоа да правиш математики
и да можеш да читаш меѓу редови. Се останато не зависи од тебе. Туку за сите тоа Бог гледа и суди. За тебе, ти си одговорен за твоите намери. Да се биде со некој во заедништо, како што ни повикува Исус, значи дека потребен е суштински е животот во понизност. Никој со никој не треба да владее, туку секој на секој треба да служи. Ако има некаков надпревар помеѓу нас за било што, нека надпреварот биде во служење еден на друг. Било кој и успех да го постигнеш, ако случајно постигнеш него успех, се доаѓа од авторитетот кој ти е даден пред се од Бог. Вака се, читајќи листата како Исус ги праќа, Исус вели, ке земете еден стап, ке си облечете ни сандали и ке си облечете една наметка. И сега ќе ви покажам на што тоа ми личи. Откако ќе го рестартираме телевизорот. Јас не можам а да не видам една важна работа што Исус ја опишува тука. Во овој негов опис, да земат стап, наметка, сандали, да не земат пари, да не земат, да не земат шатор, ништо да не земат, Исус ги опишува еден посебен начин. Сликата која Исус ни остава е следна. Тука некаде сме. Еве сликата. Стап, наметка и сандали. Исус, добриот пастир. Исус ги облекува како него. Ги праќа во мисија како што тој е во мисија. Им го дава авторитетот кој тој го има. Тој како да ги облекува како свои мали деца, да го повторува. Исус така ги учи своите апостоли, да одат по неговите стапки, по стапките на Исус да одат секој ден. Макар дури да изгледат како него. Што би можеле ние да доживееме во таа возбудлива мисија во која тој не праќа? Извештајот на апостолите е запишен во два кратки стиха. Прво, во 12 стих, вели, тие појдаа и проповедаа покаяние. Проповедаме покаяние. Втора работа, изгонуваа многу нечисти духови и многумина болни помазуваа со масло и ги лекуваа. Подолу во главата можеме да видиме како тие се враќаат од мисијата цели возбудени, тоа наредната недела ќе го видиме, но и изморени. И со нетрпение чекаа да му кажат на Исус што се случило. Но која е најважната работа во мисијата? Што е клучно и суштинско во мисијата во која Исус не праќа? Тоа го имаме во 7 стих, вели вака. И ги повика 12-те и почна да ги праќа по двајца и слушнете го ова. И им даде власт над нечистите духови. Им даде власт. Тоа е клучната работа. Единствената причина зашто ние можеме да бидеме во мисија не е нашата способност, не се нашите ресурси, туку власта која ни е дадена од Исус Христос. Тоа е единствената причина зашто ние воопшто можеме да размислуваме да бидеме во мисија. Власта која ни е дадена од Исус Христос. Секој еден од вас има област на влијание. Секој еден од вас има одредена област на влијание која му е дадена од Господ. Секој еден од вас. Не е само Живко со таа мисија да биде пастор, туку секој еден од вас има област на влијание. Зошто сме во мисија? Понекогаш забораваме зошто го правиме тоа што го правиме, или ќе го забораваме зошто живееме на тој начин на кој живееме. Власта која доаѓа од Христос е тоа да бидеме светлина во темнината во која живееме. Власта која ни е дадена е да бидеме светлина. Тоа не е власт која ни е дадена. Тоа не е задача, тоа не е само задача, тоа не е работа, тоа не е некое само некакво, не знам, само откажување за колку животот да ни биде тежок. Тоа не е власт која ни е дадена.
таква во вас не може да има никој надвор од Христос, да биде светлина во темнина. Таква е мисијата која распрснува Исус на секаде. Ова место овде е место каде што сите тие мали светила доаѓаат и стануваат едно големо светло. Треба да бидат едно големо светло. Но се, природата на таа светлина живее во секој еден од нас заради власта која Исус на нас нима дадено. И таа светлина во нас треба да биде она светлина за која Јован пишува во неговото Евангелие. Светлина која темнината не можеше да ја проголта. Која светеше во најтемната темнина. Моето прашање, јас размислувам, што ако во градот се создадат многу хабови, многу местенца на светлина која резултира со Божиот мир и слобода кој по полека се шира. Што ќе се случи ако се повеќе светила светат во тој град? Што ќе се случи? И мислам дека целото место ќе засвети. Светлината Божја ќе биде видлива. И не само што ќе биде видлива, ќе стане заразна. Ќе стане нешто кое луѓето ќе сакат не само да го видат, туку и да бидат. Што ако секој еден од нас навистина свети? Категорија на некоја полица внатре во нашиот живот, јас сум христијанин, меѓу другото. Туку навистина тоа да биде суштината на кој ние сме. Да бидеме светлото во кое Христос нас не повикува да бидеме. Што ако во нашиот град, во Скопје, каде што верувам дека има многу темнина, многу темнина, светиме, вистински светиме со светлината која Христос на нас не дава. Што ако има такви места на секаде, во аеродром, во центар, во Ѓорче Петров, каде да сме? Има повеќе светила каде што вистински ќе светат. Како ќе биде осветлен нашиот град? Размисли за тоа каде работиш. Размисли за своето работно место. Каде Господ ти дава област на влијание? Каде Господ те поставува? Тоа е твоето област на влијание. Каде живееш? Тоа е твоето област на влијание. И каде се Бог те праќа? Во кој се некој друштво во кој Господ те поставува? Често пати збориме со тимот на ЕЦ Аеродром за местата каде што Господ не поставува. Чудни места се тоа. Понекоја што се места на страшна темнина. Понекоја што се места на страшен разврат. Но Господ те праќа таму да светиш. Размисли за каде се Господ те праќа. Каде се влијание Господ ти дава за неговата мисија. И ако Господ ти дава влијание, ако Господ ти дава влијание, ако твоето срце е отворено и ако вистински светиш, како и во случајот на апостолите, ќе бидеш во таа состојба да ја протераш темнината од местото каде што ти се наоѓаш. Не заради тебе, туку заради влијанието кое Господ го дава во твојот живот преку тебе. Кое влијание Бог тебе лично ти го доверил? Кое ти е пред твоите очи? Знаеш дека тоа Господ ти го доверил? Моето прашање за секој еден од нас е: дали сме верни во тоа малку кое Господ ни го дава? Дали си верен во малкото, во малку, оно што Господ ти го доверува сега и на тебе? Не мегаломански идеи. Не некој не знам што идеи. Туку оно малку кое Господ ти го доверува. Дали твоето влијание кое Господ ти го дава, ти го користиш на прав и вистински начин? Продолжуваме со мисија. Ние немаме друга опција. Евангелието кое Господ ни го доверил е радосната вест за светот. Да биме таа жива радосна вест која луѓето ќе не видат, ќе видат Божјата радост во нас. Дали луѓето ќе гледат Божјата радост во нас? Или ќе кажат, ово е остварил поголем хаос од мене? Дали луѓето ќе гледат Божјата радост во нашите животи? Ајде се молим. Татко наш небесен, ти благодариме, Господе Боже мој, за радоста со која ти не исполнуваш. Ти благодариме за љубовта со која ти не обдаруваш. Ти благодариме, Господе, со влијанието во која ти не повикуваш, Господе, заради Твоето име, Господе. Исусе Христе, имаме потреба од Тебе. Имаме потреба од Твоите зборови. Имаме потреба од
од оно што ти го имаш за нас, Боже ме, да бидеме светлина во Скопје, да бидеме вистинско светило овде, Боже ме, во овој крај. Да можеме да го досегнеме овој град заради Твоето име. Да, Господе, таа радосна вест која ти ни ја даваш на нас, ја однесеме до крајот на овој град, до крајот на оваа земја, Господи. И сите тие мали светленца да се преумножат, Господи. И нека бидеме вистинско светло во градот. Со стама, Господи, во Твоите раце. Амен.